телевизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Ноќен експрес со Столен Аумов и компанија. Добро вечер, Македонија. Јас сум Столен Аумов, Мартин Богатиновски, Зоран Маджовски, Гега. Ке речев за малку Геговски Маджо, ама исто ти се фаќа. Го гледате од мојата лева страна. Ова е Ноќниот експрес на канал 77, второ издание. Веднаш да ја прашам, постои ли, дали е можен безбеден телефонски сообраќај, безбеден телефонски разговор? Сте слушнале, прочитале, постојано се зборува за безбеден секс, безбеден превоз на опасни материи, безбедно капење, безбедност во сообраќајот, безбедност на храна, има и агенција за тоа, безбедност на државата и имаме и безбедностни служби. Е, што во си почна со сексот, са безбедност служби? Слушај понатаму. Е, тука е главната квака. Тие служби безбедности, наместо да ја штитат личната безбедност и интегритет и приватноста на граѓанинот, уставно неприкосновени и гарантирани, се претвориле во служби за безбедност на парите, интересите на власта, политичарите и мокниците. Затоа терминот безбеден телефонски сообраќај не постои, исто како што не постои интегритет во Македонија. Како што не постои професионално новинарство, професионални новинарски стандарди. Политичар што ја зборува вистината. Не постои бизнисмен што се збогатил, а не лапнал нешто од државата, нешто повеќе. Не постои предприемач, како што не постои фудбал и македонска фудбалска репрезентација. Како што постојат само партиски протести. Како што не постојат партиски протести без сендвичи, автобус и јадарка. Порано, Мартин, во Крстозборки, ти си малку помлад, ти си генерација после Джастин Бибер, во Крстозборки често употребуван термин беше телефонски повик, а одговорот беше, нели, ало, со три букви. За плавушите одговорот беше дзр, исто како за болест, оф, со две букви. Да те прекинам и за некој други беше... Например? А, со една буква. А, со една буква. Па шо? Не сум тука, може и со седом букви. Е, сега е променето, Мартин, тоа. По Крстозборките, телефонскиот повик не е ало, туку има одговорот пет букви. Бомба. Нема да погрешите ако напишете и Сашо со четири букви. Презимето е малку подолго. А одговорот ќе ви биде точен, ќе ви биде признаен, ако енигматичарот е патриот, и ако напишете Заев или Веруш. Свати се? Джастин Бибер ми го дозволува там. Тоа е значи, зависи во кој медиум се наоѓа Крстозборка. Е, сега да слушаме како во македонската реалност изгледаат телефонските разговори. Слушајте Ноќен експрес, не прислушувајте. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Миле, знаеш ми текна? Та, ние да го смениме таму дупот, да го направиме еден убав парк со фонтани, со чуда. А? Не мора ништо да правим, не можеш да гради. Ало, началниче. Добре, друг да ми каже, посети се. А бале, бега, не ми си бртам, не ја важно. Ле. Молим? А кој да тука? Тука, бе, тука во Деница. Здраво. Е, се карам со пријатели, бе. Вие? Каменот, знаеш од каде доаѓа? Од близко, не доаѓа од далеку. Каменот? Да, знаеш. Епо, да. Така било. Е, здраво. Добар си ми. Не те барам без за ништо, не се плаши. А? Тука сум ако треба нешто кажи. Ало? Шо правиш? Еве, бе, да ти кажам, леле, не знам како ќе се издржи. Ти кажам. Нема, ова е лудница, бе, мислам. Живе, не е тико зомби сме. Слушајте Ноќен експрес, не прислушувајте. До мене е господинот Сафет Бишевац, поранешен пратеник, новинар. Те имаше во снимките тебе или те има, ама не те пуштија? Јас искрено не... Тој делот заеден го најавија, но не го пуштија. Да, така е. И да бидам до крај искрен, ниту барав во Социјалдемократскиот сојуз да видам дали ме има. Се плашеше да не си кажал нешто погрешно, не. Па...
Не, оние што ме знаат, знаат дека дефинитивно тоа што го мислам, тоа го зборувам јавно. Навистина немам никаква потреба едно да зборам во друштво од 20 или истото тоа да го кажам, да речеме во поголема група луѓе. Тоа што го мислиш го зборуваш. Така е. Кажи една добра работа за Груевски. Добра работа. Па еве решил да се врати на село. Лоша работа за Бранко. Смееш ли? Зашто? Тоа работа на смејање или несмејање? Смееш. Дали имаш дозвола за такво нешто? Па ја обично не барам дозвола од никога. Како бендот, така? Апсолутно не барам дозвола од никога. Мислам дека таму има повеќе добри отколку лоши работи. Како разговарате сега после бомбите? Со шифри, со мимика, на слика, па преку камерата? Не, Столе, работа... Тоа е нешто што го имате или го немате. Значи, ако вие се плашите на телефон да го кажете тоа што мислите, например, милион пати сме разговарале, јас и ти на телефон. Да, да. Значи, тоа што јас, како Сафет Бишевац, го мислам за било која тема, го кажам. И не ме интересира дали некој слуша. Апсолутно не ме интересира. Тоа е негов проблем. Кај новинарите не, ние тоа што го зборуваме и го кажуваме и на радио и на телевизија и го пишуваме. Така да тоа, и тоа јас там многу често да споменувам оној, овој, од Карпош, од Кисела вода. Па добро, веројатно е тоа некаков природен рефлекс, ако, по инерција, ако сте свесен дека во државата до пред некое време буквално се се слушало и ние можеме тоа да го признаваме или да не го признаваме, но сосем е сигурно дека некој за нас знае буквално се. Факт е дека некој во оваа држава заради остварување на лични, политички, криминални или какви сакате интереси се дрзнал да го злоупотреби системот кој секоја држава го има, но разликата е во тоа што овде ние сме биле заморчиња, ние сме биле тие во чија приватност некој недозволиво влегол и само заради задржување на моќта и привилегиите што ги има во последниве десетина години. Благодарам, како ќе одговорите со музика? Нашата емисија. Кој ме терал да стопирам у вторник? Како беше оригинал? Да, точно така. Што сум превал рака? Што сум превал? Да, што сум превал рака? По погрешен ден, кога да, собираат... Да, тоа е репликата. Денес е вторник, тоа е реплика на покојниот Ѓорѓи Колозов. Некој моето, што сум кревал рака и што си ме шишал, си ме правил како зелка. Ама и тоа, да ви посетам, ќе убијам некој. А да, тоа е, да, тоа напозната сцена со жилетот, ќе убијам некој, да. Ебро, тоа е една слика и прилика на невин, случаен граѓанин, кој се нашол во погрешно време, криво време на криво место. Се чувствали по некојаш така во Македонија, младен, особено последниве години, последниве месеци кризни? Дали тоа чувство? Па добро, мислам, овој раката на овој
така наречен режим, ја имам доста добро почувствувано, бидејќи јас сум гостен во Штипиник, јас сум вработен во Народниот театар во Штипа, сигурно не знаете. Место од Велешки? Да, јас веќе 10 години сум работен во Народниот театар во Штип, а се уште не сум изиграл представа од политички причини. Забрането ми е да настапувам на сцената на Народниот театар во Штип, а земам плата, една од поголемите плати. Поради активизам, партиски или поради некоја представа, поради некоја... Чисто политички, бидејќи јас во времето на Социјалдемократскиот сојуз, бев директор на Народниот театар од Велес, а не бев член на ниједна политичка партија. Значи јас, како младен Крстевски, никогаш, во мој 60 и нешто години, не сум бил член на ниту една политичка партија. Ниту во социализмот, ниту сум бил близок до некој политичар, па ниту сум пил кафе со некој политичар. Е, најверојатно е грешката направена кај нив, бидејќи кога дојдов во Штипскиот театар, почнав да работам на позната представа Гроф Миливој, а подоста Индија е работев овој горе на Баргала на Стариот град и мислам предизвика доста големо внимание. Но тоа не е толку важно, мислам дека е многу важно за нашите сограѓани во Македонија да знаат со што се служиме ние во Македонија или на кој начин се служи политиката во Македонија. Тоа е кога започнав да ја работам представата Гроф Милиој, играв главната улога и бев режисер на представата. Се јавил некој висок службеник од Министерството за култура на Република Македонија од Скопје и му кажал на директорот, повеќе овој човек не смее да се качи ниту на сцена, ниту пак да режира. И за жал до ден денес тоа се случува. Кој би рекол, ако се подсетиме на дел од вашиот опус на Тврдокорни, има повеќе филмови на патриотизам и мислам дека не би имало проблем да те прифатат? Па не, знаете што... Јас некаде, знаете, кога сите бегаат од Социјалдемократскиот сојуз, од членството, јас станав член на Социјалдемократскиот сојуз. А не сте биле или после станав? Не, подоц се станав. Ага. Значи, до 2010 година не бев член на ниједна партија. Ага, во опозиција сте зачленивте. Да. Вака, глумците не се атрактивни, очигледно, за прислушување. Да. Мора биту една бомба за нив. Мене ме прислушуваат. Не, а зошто не пуштијат? Селективно, што е причината? Не ги викнаа ниту како новинарите да им подадат папки од разговорите и СМС пораките кои не се објавени, не се обелоденети во јавноста. Зошто е тоа така? Не сте битни за политичарите, не сте влијателни, не сте интересни, се е видено тоа што го зборите, го правите и го глумите. Добро, аз можам... Имаш една реплика за еден ваш колега, Владимир Талевски, дека добро глуми и во политиката. Мислам дека разговара поранешната министерка за внатрешни работи и сегашниот министер за финанси. Ме прашувате и што мислам за Владо Талевски? Конкретно, зошто ве нема толку, ве нема воопшто во објавените бомби? Па најверојатно мислам дека овој ние не можат да исперат пари преко нас, не можат да украдат пари преко нас, бидејќи ние сме малку и пофалигазење, знаеме да кажеме се, така да мислам дека нема толку добар бабонос, а и ние сме малку поинакви луѓе за разлика од посериозните политичари или од другите посериозни професии. Станаме малку повеќе сериозни да релаксираме ситуацијата. Како разговараат нашите политичари после обелоденувањето на бомбите? Со кабел родила мајка пропалицу да носи моталицу. Тоа беше еден термин на вездистите телефонисти и линијаши од ЈНА. Кабелот беше најсигурен за комуникација и се користеше за да се пренесат пораките, командите, координатите на непријателските сили по кои треба да се пука гаѓа од набљудувачкото место до артилериските батерии и хаубиците. Не верувам, сигурна е комуникацијата, ама многу работа, а малку кабел и војска, што треба да се распосле и многу институции од влада до председател, од уставен до влада, многу кабел, малку пари, малку луѓе во Македонија за оваа работа. Со шифри дали разговараат? Многу комплицирано е, а и лесно откривливо. Оној на М, што вози индијанец джип, утре да заврши подитно кај Бркот, а новата Ибица веднаш целодневно да го вози у Етерот. Најверојатно е дека сите комуникации се одвиваат во подземните тајни гаражи на зградата на ВМРО, ама и тоа е многу напорно. Ловџијата од прво ќе се претвори у крт. Нон-стоп ќе треба
да биде под земја. Оти Никола е креативен и нели многу лесно и често нешто му текнува. Миле ми тек. И за заед да кажеме нешто. За него е лесно и едноставно. Говоре по струмички и 200 шифранти тешко ќе го разберат. Шо комуницира, освен ако на секој трет збор не му промакне вицето и неговата менувашница. Може би најдоверливите говорења ги чинуе у оранжените меѓу френките и чушките. Прочитав некаде дека патлиджаните имале впивачка и неутрализирачка состојка за секаков вид на телефонски и комуникацијски вербален и невербален сигнал. Не е космодиск, ама изгледа шашево и делова. Само да не делува како космодискот на Джоле. Сега после аболицијата, тешко ќе помогне и Дормео 3D вакуум душек, нито пак Джирло ќе бричиња. Социјални мрежи. А нашиот воз собра твитови исто како и патници, па еве дел од реакциите на повикот да се дружиме на социјалните мрежи. Например, ова е многу интересно. Пандов демантира. Крилијата не се вистински. Тие се сечени, прелепувани и монтирани со цел да изгледам како вистински ангел. Ова е на ББО. Па потоа имаме еден на ментално прекрасен. Дали ако дишам у телефон, се рачуна ко прислушкување. Хаштаг Ноќен Експрес. А, нешто и за опремата за прислушување калакурница или старо, купувам кумулатори, кумулатори. Ајван твит на вака. Разбираш дека жена ти те вара, ти прави она сендвичи за посебна салама и почнуваш да ја браниш оти разговорите се лепени и монтирани. И еден многу интересен политички нешто баш убаво ќе се вклопи во разговорот. Сафет вели вака, ете, или цете. Премиерот на Исланд, две точки. Сметките се сечени, парите се монтирани на нив, али делумно тоа е точно, делумно не точно. И си поднесе оставка. Тоа е Твитер. Имаше една реклама пред 15-тина години, баш на ова радио. Сида стоп. Користите кондом на вашиот инструмент или свирете усно. Па имаше реакција од една лекарка, ми се јави од Скопје во емисија, и ми вели прво дека рекламата била многу безобразна, и второ дека не ми е точна. Оти не било вистина дека устната свирка штити од болести. И што да ви кажам, пред крај на оваа емисија, како наравоучение. Врти сучи како што најбезбеден секс е абстиненцијата, така и најбезбеден телефонски разговор е да не користиш телефон, да не разговараш преку телефон. Може ли покојниот Бате Ванер да го слуштеме? Луѓе, порачувам на луѓе. Гледајте си и женички да намрете лево десно и убавите. А ако сте си во трудното, никој не ви се меша во трудното никој, не ви тоди си да ке нема. А ако ви се меша во трудното, има. Но нема и вие да имате некои проблеми со тоа. Да сте ме раклија да мрдате лево десно. Дабе, тоа си да бе злато моје, чувајте си да ви, и ми вели кондом, не бе, татко ми без кондом какаш и јас кашам без кондом, ама таму кај што треба, пардон. Дојдов ми до Мето Андонов пост, повторно. Еве го, Сафет, Сафет, повели, дали се бендисуеш? Апсолутно да. На кого ви личи оваа карикатура, освен на тебе? И многу си шарен. А види, во тренд сме се, револуцијата е во тек. Колку ќе трае таа? Немаше повеќе бои. Ќе трае таман толку колку што треба да трае да пази да не ти изеде револуцијата, ќе децата, знаеш. Ако си ти дете на револуцијата. Па види, Столе, тоа е цената кој што сите мораме да ја плакиме. Тоа е исчекуваното што мораме да го направиме. Најлошо во овој момент е да бидете неутрален. Ајде да го видиме господинот Крстевски, првиот коментар. To be or not to be? Да се биде или не? Ова е антика или што? Не, ова е влезот на новиот театар. За, во кој што ми е забранено да влегувам. Зошто? А јас сум иницијаторот за градење на овој театар и на истото место каде што се. Како може да ви забрана да влезете во театар? Па, ви сте слободен граѓанин, секој граѓанин може да влезе во театар. Ако си купи билет. Забрането се спомни буквата матамо. Значи, ниту сум поканет на Камен Темелникот и некој јас сум, мислам, може би малко е палба. Некој јас сум иницијаторот за да се прави, да се изгради новиот театар во Велес, токму на ова место, бидејќи тоа беше една стара касарена напуштена.
Три години ми се смеја и ме зафркава и вицеви преве, но ете сега е таму веќе новиот театар, а јас се уште не сум влегол и не можам да влезам. Ни на Камен Темелек бев поканет, ниту кога беше пуштен. И за жал, за целата македонска јавност е многу важна овој работа, а тоа е дека овој театар технички не е исправен, но е лажно предаден во употреба. Значи, а како тоа технички не е исправен? Па не, се уште не е довршен театар, тоа тие веќе се брза, не е, ой, мислам, е незаконски пуштен. И за крај, чао, оди пешки, ако сакаш да не те прислушкуваат. Но и тоа е проблематично. Ако ти не внимаваш што збориш, што зборуваш, другите пазат. Исто како во сообраќајот, а и во бракот. Ноќниот експрес заврши. Вален Крстески, Сафет Бишевац, Мартин Богатиновски, Богатиновски без В, Зоран Мажовски Гега, без В, Методи Андонов и бендот Hotline, поранешна хирургија. Водител Столе Наумов, извршен продуцент Горан Гаврилов, продукција Канал 77, април 2016.